Во погон на една од поелитните конфекции во градот, откако биле забележани повеќе работници со манифестација на симптоми на коронавирусот, е направен масовен скрининг. Сопствениците им платиле тестирање на сите 80 вработени, резултатите потврдиле дека петмина од нив се носители на вирусот и имале покачена температура. На принудно затворање на конфекцијата во траење од 14 дена се одлучил сопственикот на конфекцијата со цел да го спречи евентуалното масовно ширење на вирусот од страна на вработените кои се носители на вирусот, а не манифестираат никакви симптоми. Иако е потребно 21 ден, период кога конечно ќе се диагностицира евентуално поголемиот број на заразени, штипскиот стопанственик се решил на овој чекор поради лошата клима на стопанисување. Ова е уште еден удар на стопанството кое го карактеризира македонскиот Манчестер, во кој претходно беа затворени вкупно осум конфекции. Ова е уште една конфекција која се најде во редот на оние што се затворени пред почетокот на летната сезона и пред наглото заминување на годишни одмори на самите конфекционери. Сепак, според епидемиолозите, состојбата во Штип засега е стабилна, а тоа го потврдува и денешниот биланс од само еден случај со ковид-19.